Нашата невладина организација Амбрела веќе од август месец ги следи случувањата во однос на бездомните лица кои се лоцирани под Калето и навистина се обидуваме преку надлежните институции што поскоро да најдеме решение за овие семејства и што поскоро да бидат сместени во други локации каде што имаат основни услови за живот, бидејќи во овие зимски денови каде што навистина температурите се испод нулата, жално е да ги гледаме децава кои секојдневно живеат во студ и повеќето од нив се болни, а исто така и возрастните. Значи, заедно во соработка со Европскиот центар за човекови права, денес реализиравме една акција каде што за сите семејства, 27, купивме новогодишни пакети во храна, за да можат на некој начин овие семејства, обично ја знам да кажам, да преживеат деновите додека не се најде соодветно решение. Се надам дека надлежните институции каде што ние секојдневно комуницираме, особено со Министерството за труд и социјална политика, очекуваме во текот на наредната недела да не повикаат и да имаме една заедничка средба каде што и делот бездомните лица кои се највеќе засегнати и невладиниот сектор ќе седнеме да разговараме и што поскоро да се дислоцираат овие семејства. И она што е најважно за нас, тука се наоѓа некаде околу 70 деца кои се на училишна возраст и за жал се уште ни едно дете не е вклучен во образовниот процес. Една од целите за кои ние се залагаме исто така што поскоро овие деца да седнат во училишните клупи.